Вечера се последните надпревари од групната фаза на меморијалниот турнир во мал фудбал Благо и Стато од 2024-та во Струмица, пошто ќе бидат познати сите екипи кои ќе се пласираат во следната фаза. Ова е моменталниот пласман по групи во пресрет на последната вечер од групните надпревари. Во групата А, лидер е Руски Комерц со 12 бодови, Фенербахче имаше 9, меѓутоа му се одземени 3 бодови, сега има 6 бодови. Црна река е трета, има 3 бодови, како и Статов кој што е четврти исто така со 3 бодови. Во групата Б, Еко Инженеринг има 10 бодови, Фрейт Уан е втор со 9 бодови, Еклектик е трет со 8 бодови, ММ Алу Метал е последен со 3 бодови на своето конто. Во групата В, Фасада Чајник има 8 бодови на своето конто. Второто место му припаѓа на екипата на Тонија Нокукио со 7 бодови, Владко Петров е трети со 6 бодови, колку што има и Вистони Жипа исто така со 6 бодови. Во групата Г, Агросмарт има 9 бодови, Ведрамевил има 7 бодови, Евромонт има 5 бодови, Цонове ми имаше 4 бодови, меѓутоа се одземени 3 бодови на оваа екипа и сега на своето конто оваа екипа има само 1 бод. Вечера се последните надпреверот групната фаза. Во групата А, Црна река против Истатов, борба за трето место во групата. Во групата В, Владко Петров против Вистони Жипа, надпрва за прво место во групата. Додека пак во групата Г, Агросмарт против Ведра Мебел, надпрва за прво место во групата. Спортска мрежа е минимски покровител на овој спортски настан.